Jasně, že pokusím vám našlo do každého vědět edukaci. No, se to vidíte dobře. Svoje odnos na zdržení toho stranu na zastavky pod nás. Spuštav je dneska... Spuštava, ja maš. Strana na objenitosti to deka se pojavili od teku na moje to odnesuvanje retrospektivno nazad целиот овој период, околности кои што ние им надовестило на некој начин дека јас ќе сум се дали во бест. Сакам да кажам дека таквото тврдење, а притоа да не се даде никаков аргумент, а камо и доказ, во насока на подкрепа на тие околности, може да се седат само на вона шпекулација, празни фоски. Односно, напротив, ако се осврнеме на една ретроспектива од изминатите години, поскоро две, еве сега години, ќе може да заклучиме дека наративот на моето однесување од тој период со ниеден гест не даде ниту мала индиција дека јас сум помислил, а камоли да планирам или направам такво нешто. Јас во неколку наврати пред овој суд и пред друг суд, а во една прилика мислам дека и вие пишете вам судија бевте присутен, ја го кажав и филозофијата на моето разискување. А тоа е дека со бегање проблемите не се решаваат. Стилот на моето живење и однесување не е бегање. Односно, сакам да ви кажам, јас никогаш нема да победам. И доколку вас пресуда ја потврди апелациониот суд, тоа ќе го решам со извршување на казна. Никога не се бегајте. Ваше е